наводяме во селото Смомирово. Се наводяме поред ова рошевина, која што едно време беше куќа, кај што сме родени, кај што живеевме цела фамилија. Со 4 сестри, еден брат и мајка и татко. Овде живеевме, јас живеев и другите, јас живеев до својата 13-та година, после отидовме за Скопје. Детството го поминав за тие 13 години овде, играјки со наоколу и тука е рушевини, пријателки, другарки, доле се собиравме, игравме. Детството во тоа време многу убаво проваѓаше за тоа што све наоколу, тоа што гледате што е рушевини, тоа беа куќа до куќа. И имаше во тогашно време имаше многу деца, не е како сега. Имат по едно, две деца, еве само ние у фамилија бевме пет деца. Сите имаше по 5-6 деца во куќите. Овде имаше мегдан, се собиравме тука и игравме жмурки, топки, игравме народна топка, тога и се викаше, пеевме. Се собиравме и кај нас и кај другите луѓе се собиравме, сег дека се собиравме и многу убаво детството до 13 години го пројдов овде. Јас мислам дека тоа детство не може да се врати повторно. Драгица учеше овде до четврто одделение, пошто во селото имаше само до четврто одделение. После тоа имаше пето и шесто тогашно одделение. Беше во Берово учеше, после тоа прејде во Скопје. Таму учеше во женска гимназија, после се запише во средно музичко во Скопје. Знам, Драгица, като маленка това толкова убаво поеше, па това се село чудеше на нея. Знам, сищам се още, дали 4 години е карала или по-малечка е била. Еден стар поп имахме в селото и дойде дома на мала. И, Драгица, качихме на едно такова столче да изпоя на поп песна. Ама таков глас имаше, като сада аз слушам кога пое. И попу и даде еден динар, што е појала тогај. Колку е, Драгице, 34-та година, нека е било тоа 37-38 година. Даде и попу еден динар и после кога попорасна по-голема, вика, првият хонорар ми оде до попу, от попу Ѓорчи. Водила сам јоше по-маленка на планата. Мој син најстарије што е сега Васко. Мен ме пратат дажније со с детето. А не, а одведа толку 6-7 години беше. Па да ми чува детето, јас дажније. Па која викнеше таму да пое? Некој ми вика од страна сопри сестра ти да не пое, не мижнија таргаткето. А некој ми вика нека пое. Кеф ми е да слушаме, они ви сад. Јас ни притекнува, тогај
немаше ни автобуси, немаше ни коли, немаше ништо, а ние ту одеме за Струмица, носеме компир, јабачи, не знам, и на сабале, товараме конјето, со сконје се одеше, и оттуа пешти, 52 километра, пешти мора да одиш. И таман сабале така во зората товараме конјето, че одим за Струмица, на пазар. Кога слушам, Драгица пое, там имаше радио, викам бре, и си викам, амри, Драгице, ти поеш, ама јас какво се какво се маша, викам са тува по конјето. И тогај сам ја чул севте неја да пое. На радио. На радио. А еднаш ја чух, јас, Драгица, мета си ми скашчи таму, и еден глас пое опера. И викам, е това е Драгица, а она никојаш не сам ја чула опера да пое. Нити ми е рекла, оти пое опера, она некаде на радио така да се чуе. И викам, па това е кај Драгичино глас, кој ја има таков глас, не знам. Кога после рекла дека исполнила Драгица Мавровска. Восмо и Мирова е. Да, Восмо и Мирова. Еве, од делот на училиштето позади, одма оваа првата куќа, е тука е снимена. Да. Е, ова е куќа, така наречена, што ги викаат Андоновци, што ги викале, односно од делот на фамилијата на дедо, што после го добили презимето Мавровски. Кога оделе Кираджи, уште од времево, во некое невреме, одејќи за Охрид, носејќи суви сливи, враќајќи се назад, немајќи каде и како да продолжи патот, останал тогаш, тој така кажувал, во некое место што се викало Маврово.
за да дури пролета, од кога преживеал и го пречувале определени луѓе, ги продале коњите, делот на заработените пари успеале некако да се преткранат, заради тоа што биле тоа лоши години. Тоа биле последните две децении негде на 19-тиот век. И кога се вратил во пролета, негде околу Великден, под дел на топењето на снеговите, луѓето јако предходно му извадиле парастос, му биеле камбана, му правеле дел на определени обичаи заради тоа што не станал, рачунајќи дека е мртов, дека одредени качаци или луѓе под дел на патот во овие невелни времиња, најверојатно го отепале. И од кога се вратил, бил просто како чудо во селото и почнале да го викаат Јован Мавровец од Мавровски. И заради тоа е онаа што во средината, во центарот на Малешевијата во Смојмирово има и презиме Мавровски, а тоа е само презимето Мавровски, фамилијата од дедо ми, неговите браќа, односно делот веќе на Драгица и на Дафина. Рачунајки тука, сигурно и мајка ми, и другата тетка, и вујко ми, и сите останати кои што си продолжуваат лозата Мавровски. Пета година струјата ја пуштија во селото и во селото имаше само едно радио, Чичо Геро Поповски, Гинин, на батерии. И цело село ќе се собере и тоа вечер доцна од 7:30 саат и да ја слушаат како пее Драгица. И викаат, замисли го Скопје, а ние ја слушаме тука, оти пее. Да. Па и ние дури пеевме, у ствари, ни тога и немаше, ние снимавме стално на црно-бело, ние на живо секогаш пеевме, затоа што немаше како сега што пеат. Песната се пееше на радио, телевизијата никој не можел да ја замисли дека можело да биде телевизија тогаш. А
А кога почна телевизијата, пак беше црно-бело, пак одевме уствари на живо, немаше како од денеска да идеш да снимаш, па отвараш уста, па дали си приглас или не си приглас. Тога беше многу потешко пењето него денешното пење. Одевме на концерти, а уствари она сама пееше. По некое време, после 3-4 години, уствари од јас кога дојдов у Скопје, она ми рече, ајде да пееме, рече, дует, пошто јас у неа дома, она која вежбаше, и јас пеев, рече, ајде ти ќе пееш втори глас, јас први глас ќе пеам, ајде да извежбаме. Така вежбавме и така почна нашиот дует. Македонско радио, Радио Скопје. Емисија за нашите сонародници во странство, Глас од татковината. Во вечерашнова емисија, драги слушатели и почитувани наши сонародници, ќе ви го представиме дуетот на сестрите Мавровски. Ќе се запознаете со нивната изведба, нивната интерпретација. Ви пожелуваме пријатни минути со дуетот Мавровски. Zaspaljo van zelena liva dale, a devojče, brosna detelina.
Ona имаше 14 години кога дојде кај мене да пее. После дојде и Дафинка, па пеева дует. Прво јас дојдох 46-та година го формирах оркестарот, а со Драгица сме земјаци и сме си така ходили од запознали сме се така, де? Сакам да речам дека дојде на проба и јас видов дека е она способна, дека има, дека е интелигентна, дека е музикална и почна да пее. Прво почна да пее Малешевски песни, па после и се други песни и така тоа. И јас се земах и одехме по турнеја со неја. На секаде. Татко и рече, јас ти ја давам на твоја одговорност. И така. Драгица беше специфика, еден лирски сопран, башунас, прекрасен глас, кој за увото со едни изузетно вибрато глас, со специфичен украс во пеењето. Така да немаше уво, кој тој глас нема да го прими и нема да биде задоволен од концертот, секако аплози и враќање на повторно и така натаму, беше присутен на е, се припремите на песните, секако пред тоа мора да се навежба, нели, се врши во главно во станот на Драгици на Дафин. Е, Мате Груевски, Белич, Тотка, Смолски, ео, пеачите, Бадев, Ваня Лазарова, Васки Анка. Гиева, Анка Гиева, Добри Ставревски, Лјупчо Дучевски. Млади веќе Лјупчо. Да. Безброј имиња кои доваѓа, вежба, се свиреше, се враќаше назад, ќе биде вака, ќе биде онака, во секој случај сум еден од да. Сведоци на припремата на сите плочи скоро што се снимени за РТБ и за Иво.
noće zaiskali se, Kaljo, zaiskali se, Kaljo, dobro i se zemali, ajde džanam i se zemali. Духот што таа го поседуваше не изненадуваше честопати сите заради тоа што кога ќе запееше од незе излегуваше еден прекрасен глас, една со една јачина, со една интересна боја, алтовска боја која што денеска не може и може не може да се сретне, еве да не кажам, не може да кажам дека ретко може да се чуе. Драгица Мавровска, кога дојдов јас во редакцијата за народна музика, поточно кога дојдов во Скопје, ја затекнав веќе како популарен пејач, заедно со својата сестра Дафинка, на некогашните простори на Југославија, не само значи во Македонија. Тие беа еден од најпопуларните и најубавите дуети, женски дуети, така да кажам. Си припомнувам дека тие добијаја и една награда во Белград, на, дали беше тоа Белградски сабор. Не ми текнува, не можам да се сетам кој фестивал беше, но знам дека тоа беше композиција од Димитар Масевски и дека тие добијаја прва награда. Потоа кај нас во редакцијата за во нашата музичка продукција, дуетот Мавровски има снимено голем број песни кои денеска многу често се емитуваат на нашата програма, а исто и Драгица Мавровска како солистка. Една од убавите, најубавите, така да кажам, песни кои Драгица ги пее од својот роден крај, од Беровскиот крај, долетале два сиви галаба. Покрај тоа, Драгица Мавровска има отпеано дует, една прекрасна песна, многу позната наша, ајде слушај, слушај, Калеш бре Анджо, со Зоран Георгиев дует и се ми се чини дека тоа е една од нејзините, така да кажам, последни снимки. Dva galaba more, tri pauna, dva galaba more, tri pauna.
stavite, stavi ja se more nastavite. Моето сеќавање, Драгица Мавровска, остана како голем, би рекол, многу голем професионалец, извонреден трудбеник, кој согоруваше и не се штедеше на работното место, и извонреден, би рекол, редок интерпретатор, со голема дарба и со многу висок критериум. Та е една од редките солисти која имаше навистина голема дарба. А заедно со сестри Дафинка ми се чини дека се еден од нашите најдобри дуети, или да бидам поконкретен, еден од най малку беше и како човек извонреден карактер, која не се жалеше, која знаеше да сочувствува со проблемот на соговорникот, во секој момент беше спремна да помогне секому, не се штедеше, велам. Некогаш дури земаше обврски што не можеше да ги исполни, но имаше голема желба за тоа. Еден ден доаѓа радосна. Борис вика што сум добила материјал. Прекрасна песна. Драго ми, Драгице, вика. Кога ќе ја прави? Ма веднаш ќе ја прави. И тогаш сите музички номера се снимаа во студио 6 во Нерези. Па не помине една недела. Јас веќе заборавив и таа доаѓа на едно 10-ина минути пред се спремаме за монтажа на емисијата и вели: Борис, прв пат тогаш ја видов радосна и, мислам, скромно, меѓутоа задоволна од себе си, а тоа знам како изгледа ке професионалец, зашто на некој начин и јас тоа го чувствувам, кога е нешто добро, а кога не е добро, вика, ја направив. И многу убаво е. Сакаш ли да чуеш? Да. И ја пуштив ме, и ја слушам ја, и не можев. Уште додека ја слушав песната, ја гледам вака таа по физикус беше мала, слабичка. Ја прашав: Драгице, од каде излегува овој глас, бре?